Десетици медицински сестри и технички персонал со нерешен работен статус денеска повторно протестираа пред Клиничката болница во Тетово. Освен што немаат решение за работа, медицинските сестри тврдат дека не примиле плата три месеци. Spitali i Tetovës mbahet gjallë nga ne, por neve na kanë harruar. Ne nuk po kërkojmë më dhurata, kërkojmë më pagat tona të vonuara, kërkojmë kontratat tona të munguara, kërkojmë vendimet tona të merituara dhe premtuara. Boll më me rrena. Додека здравствените работници го продолжуваа протестот пред болницата, директорот на оваа установа, Агим Бериша, се заклучил во својата канцеларија и назначил луѓе да го чуваат пред врата, одбивајќи да зборува со медиумите. Главната медицинска сестра Дита Заими, која не застана на страната на вработените, туку на страната на директорот, зборуваше за проблемот со над 140 вработени во оваа болница. Mirëpo, ju thashë edhe në fillim, këto nuk janë probleme që janë kriju tani, po janë probleme të trashëguara. Dhe këtu s'ka të bëjë as drejtoria, as asgjë. Janë probleme që janë trashëgu prej më para dhe duhet pak kohë për t'u zgjidh. Besoni se paraprakisht është e vërtetë se na u premtu se do ketë edhe konkurse, punësime, do jepen vendime të punësuarve, edhe ndodhën që ndodhën, e dini si është situata, dhe ndodhi kjo. Ne gjithsesi jemi në pritje, tash si të zgjidhet ministri i ri, shpresojmë sa më shpejt edhe të zgjidhen edhe këto probleme. Заими побара од вработените да формираат работна група и да ги адресираат нивните барања со официјално писмо. Контактиравме и со Независниот медицински синдикат на Македонија. Оттаму ни кажаа дека вршат постојан притисок. Според синдикатот, многу наскоро ќе излезат со поддршка заедно со вработените, но нагласија дека истиот проблем е во сите болници во Македонија. Правиме притисок секојдневен до директорите, пошто нас ни е работодавач директорот, а директорот, негово е право да побара средства за да се регулира нивниот статус, тоест да им се исплатат заостанатите плати. Наш, бидејќи министерот не е работодавач во случајов, туку директорот на ЈЗУ. Дали е клиничка болница, општа болница или здравствен дом, нас не интересира директорите. А тие понатаму од кај ќе си ги бараат парите, нас не не интересира во моментот. Пари бараме да се плати она што е изработено. Во клиничката болница во Тетово има околу 400 лица технички персонал кои работат со договори за работа. Околу 140 медицински сестри се со договори за работа. Доколку сите овие вработени добијат договори за работа, повторно ќе има недостиг од медицински персонал во клиничката болница во Тетово.